Пред повеќе од еден век, 10 години по раѓањето на филмот во светските културни центри, браќата Јанаки и Милтон Манаки ја набавија филмската камера Биоскоп 300 и со неа ги снимија првите филмски кадри на Балканот. Познати како првите балкански кинематографери, регистрираа спектар од настани и личности. Како документираа, така и сонуваа. Брат, замисли еден ден камерата да раскажува и да не е луксуз. Замисли нашите филмови да станат огледало на времето. Замисли, по 100, по 200 години да се слават нашите соништа и нашето дело. Брат, замисли ова што го правиме сега да инспирира, да го приближи небото до земјата, да ни симне ѕвезда и Денес, помеѓу важни историски настани, како вистински пионери во фото и видеодокументаристиката, браќата Манаки оставија голем број фото и видеоматеријали со огромна уметничка и архивска вредност. Во нивна чест, од 1979 година во Битола се одржува Интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Манаки, кој е првиот и најстар светски филмски фестивал посветен на креативноста на кинематограферите. Фестивал кој овозможи ѕвезденото небо да се постели на широк сокак. Небото кое ја слави креативноста на кинематограферите. Денес на широк сокак се поклонуваме пред ѕвездите на најдобрите светски кинематографери, имиња и дела, кои оставиле траен белег на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки во Битола. Сега Битола има две неба. Едно со небеските ѕвезди и едно со ѕвездите на филмските кинематографери на широк сокак, рече кинематограферот Волтер Карваљо во моментот кога ја откриваше ѕвездата која го носи неговото име. Овие вторите, кинематограферите, сѐ создаваат со огромна страст, илјадници непроспиени ноќи, работа и посветеност. Секој од нив ни е сограѓанин на чие дело сме горди. Нивната скромност ги поставува наспроти гламурозниот Холивуд и ги прави уште поскапоцени. А ние постоиме да потсетиме на нивната бесценета вредност и да ја славиме нивната посветеност. О, брат, шо направивме?